Љубомир Јовески и колегите срамежливи пред поканата на Али Ахмети да ги посетат фирмите поврзани со неговото семејство. Од обвинителството без директен одговор дали ќе одат да истражат евентуално извршен криминал во бизнисите на братот, синот, внуците и сватовите на вечниот лидер на ДУИ. Иако поканата на Ахмети може да се протолкува и како можен сомнеж под опрен глас, од обвинителството не кажуваат дали ќе отидат во овие фирми. Алфа постави три конкретни прашања до Основното јавно обвинителство. Едно од нив, дали можеби ваквите пораки од првиот човек на интегративците ги сваќаат како притисок или закана до обвинителите кои евентуално би постапувале по овие предмети. Дали обвинителството планира да отвори предмет за можни злоупотреби? Кога и дали можеби обвинителството планира да влезе во фирмите поврзани со Ахмети? Дали можеби ваквите изјави ги сваќате како еден вид притисок и закани кон обвинителите за испитувањето околу овие фирми? Наместо конкретен одговор од ОЈО добивме 17 зборови, една проста реченица, дека ќе постапувале секаде каде има основано сомнение за сторено кривично дело, без конкретно да кажат дали Ахмети ќе биде дел од нивните предмети. Јавното обвинителство постапува и ќе постапува секаде каде што има основи на сомнение за сторено кривично дело. Инаку Ахмети во својата еден вид дводневна медиумска турнеја на два пати ги покани истражителите да ги посетат сите фирми кои се поврзани со него, да провереле дека според зборовите на Ахмети немало никаков криминал кај неговите блиски. Për shembull, gjithçka është e regjistrume, gjithçka është e evidentume, dhe shkon. Jo vetëm ju. Çdo organ hetues i shtetit, nga prokuroria, deri te hetuesi, deri te institucionet që përcjellin të hyrat publike. Por unë i ftoj të gjitha organet e shtetit le të hetohet gjithçka. Ама пак ќе кажам, ако таму се луѓе на ДУИ, што може да очекуваме од таа истрага? Deri në atomet e fundit. Дополнителен сомнеж дека обвинителите би истражувале можен криминал поврзан со Ахмети фрла и првиот човек на обвинителството за гонење организиран криминал. Од Ислам Абази се појави фотографија преку која може да се заклучи дека тој е во блиски односи со Фехри Ахмети, братот на првиот човек на ДУИ. На фотографијата тие насмеани и опуштени седат на гарнитура, очигледно во домот на шефот за гонење организиран криминал или домот на фамилијата Ахмети.